Добро утро, другари, добредојавте во мојот нов влог. Денеска е 26 октомври, понеделник, и јас патувам за Белград. Односно би требало да патувам за Белград. Моментално е нека 11, за 15 до 20 минути ќе тргнам за Скопје, затоа што треба да поминам во клиниката во која што се тестирав. И самите веќе знаете дека се уште ни се потребни PCR тестови за поминување на македонско-српската граница, односно за влез у Србија. Така што јас пред се треба да поминам во Скопје, во клиниката во која што се тестирав, за да си го подигнам тестот, кој искрено се надевам дека ќе биде негативен. Wish me luck. Тадам, тадам. Другари, целиот бе во брзање, па не успеав да ви се пријавам, меѓутоа, еве сега ќе искористам прилика да ви кажам дека конечно тргнав за Белград. И еве само да ви јавам дека стигнав на граница, тоа скоро сум на граница. Сега ќе видиме каква е ситуацијата. Ми се чини како да нема гужва, али... Добре. Другари, одамна ви се неам јавено, поминав едно добри 180 км, ако не се лажам. Застанав да испијам кафе, купив картичка со интернет за да можам да им се јавам на моите, да не ме мислот. Затоа што буквално откако поминав граница им се неам јавено, ствари дека све е окей. Не знам дали можам да ви ја доловам со телефон, ама ми се чинава е пресовршена. Шофер Шајбната ми е партали од комарци, од бубачки и од све. An hour later. Другари, само да ве апдейтирам, мислам дека стигнав. Цркнав буквално, возам 4 сати. Не знам кај се наоѓам, да се сместам, ако е ова тоа, кај што треба да бидам, и ке ви се пријавам. Другари, све сум погодил, се сместив, се пресобликов и ке излезам затоа што Никола ми се јави бил у некој ресторан или кафич што одма до рецепција, така што ќе дам да се видам со него. Како и да ќе ви се пријавам, се краток румтур пред да направам хаос. Сопчево е баш онака мало, али, ајде да речеме практично, и тоа е тоа. Ајде. Се најдов со Никола и Гоце, тие снимале денеска. Излеговме да јадеме. Еве ги Гоце и Никола. Океј, стигнавме у Макдоналдс. Предходно беше работа на шалтер, сега гледам дека све отвориле, пошу Србија корона ху. Така што, што можеме да јадеме? Ајм внатре ќе видам. Земав дабл чизбургер со помфрит и кока-кола. Опростите ми ги сите гревови. Океј. Еве, конечно се прибрав овде у собава, се распаѓам буквално, не личам на ништо, цел сум црвен затоа што пешки одевме до горе, а прилично залади, меѓутоа таман ми дојде. После месец дена здрава исхрана одлучив да направам греф, затоа што на Макдоналдс реално никогаш не можам да му одолеам. Како и да е, јас овде ќе се одјавам за денеска. Утре е денот, утре се снима предпоследната емисија од четвртиот круг во која што настапувам и јас, така што кога ќе станам со Бајле, жив и здрав се надевам. Ке го започнам онака и официјално влогот, затоа што реално истиот е поврзан со снимањето. Затоа дојдов во Белград, тоа е тоа. Се слушаме со Бајле. The next day. Добро утро, другари. Станат сум уште во 6, просто се разбудив сам по себе, без аларм, без ништо, предпоставувам од возбуда, а и реално се наспав затоа што се легна вчера околу 11. Како и да е, не успеав да ви се јавам кога се разбудив, затоа што се излегавав едно сат и пол, бев на доручек, се прибрав у собава и сватив дека треба да ви се јавам и да го стартувам денешниот ден како што доликува. Планирам да се истуширам, да се средам и да излезам од соба. Никола и Гоце се уште тука да ги видам пред да се тргнат за Македонија, затоа што тие денеска си идат. Ја ќе се потрудам денеска да ви ги доловам сите оние нешта кои не сум ги снимал досеа во претходните вакви влогови и просто ќе ви ја пренесам, се надевам, атмосферата од снимањето. Така што останете со мене и не заборавајте да го лайкнете влогот и доколку се уште не сте, да ве потсетам да се сабскрајбнете на мојот YouTube канал. Се слушаме и гледаме нешто потоцна. Мора да ви го покажам погледот што го имам от раз. Не за джабе вилата у која што сум сместен се вика панорама. Преубава. Ајде да ви се пријавам само. Се спремив и дојдов овде да испијам чај. Си го носам од Куманово. Чај од јумбир и лимун. И вона ми кажа дека бил добар за грло, па ја да почнам со терапиве. Кога станав излижав едно Gallery Voice. Прснав ангал, ако не се лажам. У нос ставив, како се вика тоа, аквамарис или не знам. Некоја солена вода. Везе нема, еве сега чај пијам. За некој пола сат ќе тргнам на кај студиово. Сега само да ве апдейтирам дека сум спремен и еве седнав да ми помине времето евентуално и да испијам чај и да се чујам со некои луѓе кои очекуваат да им се јавам, така што see you later. Патем во неколку наврати имам кажано дека Белград е еден од градовите во кој што сум среќен додека одам по улица.
Ne znam koliko od vas kako razbera to, ama eto. Evo se šetam i ubavom. Drugari, zdravo od mene, samo da vijavam deka stignav ovde u studio. Moram da nosim maski, site, ovoj pa. Čekam je da počnem od generalnite probi, mislim deka već je 12, ali nešto kasnije, ne znam što kasnije, tebe updateiram nešto pokasno. Sve kje bi pokažem koje su mene. Evo je cica. Ćao. Kako si cica? Savršeno. Jesi spremna? Jesam skroz. Malo sam nervozna, ali nije. Što? Pa, krenuo mi je malo naopako dan, smrzla sam se noći, stavi dobro, sada sam super. Dobro, to je najbitnije. Ovo mi kosa to pomaže. Ja sam Stevan i ja sam... Jako lutajuća kamera. Da, sada sam ti, ja sam i ja. Ajde. Ja ću se nadovezati ovaj, na sve što je cica rekla i meni je nešto sve naopako. Pa ćemo vidjeti kako će da bude. Je almenu na opački. Mišlo, sad je sve super. Sve super, da? Grlo zdravo. Sad je super. Ćao, ja ne znam ovo da snimam, ali možeš da mi pitaš što god želiš. Kako si? Evo, dobro sam ovdje. Jesi spremna? Spremna sam, prespremna, jedva čekam da počne. Eto, drago mi je, srećno. Evo stigla Stella i ona snima vlog, već nisam jedina budala. Double vlog forever and always. Probite lega po lega počnuvat, zato što prvo je probat novite kandidati, pa potom njih. Beyonce na aparatima. Cico, jesi dobra? Top izgledaš. Hvala. Svekoga što treba da se vnimava na tradicija to. Živeli. Ovdje je interesno svetlo, to ne sobra, a pozadi Bina za da vleče me tije kugli, da vidim me koji su kogo ki bida po duel. Od novite kandidati, odnosno starite kandidati, tako što eto. Sveke doznam koji pored kev nastapavam, pa ki vi se prijevam da vi sopštam. Ako ne sum prv, iskreno se nadam deka nema. Drugari, samo da vi izvestam deka nastapavam vo treti od duel, zajedno so nije sme vo duel. Wish me luck. Ako se prašuvate koji stoji pozadi lutajuća kamera, Ćao, ćao. Ne se ti je dvajica bezobrazni. Ali nije samo lutajuća kamera. Šta sve? To je uzirat. Šta sve? Grand portala, čitite Grand portala. Da pišeš sve lepo o meni. Hoću. Obećavaš javno. Ako prođeš u finalu, obećam. Ma ne u finalu, i da ispadnem sad, ti pišeš do kraja sezone za mene. Pišeš nepravedno ispao svim. Puno košta. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Ajde vaka jedno kolektivno živeli. Op, bah, tak, na zdravlje. Jesi spreman? Da, držite nam fige. Ajde, se gledam posle snimanja da vi izvestam što sam napravil. Ova je najblisku što možem da vi se javam pred da izlazam na scena. Wish me luck. One hour later. Woo! First impression, samo što završim. Verovali ili ne? Svi te šeste glasovi za prv pat. Ove pat mislim deka Pep onaka svoj na svoje to i mislim deka ima može bi najdobri od nastav spored mene. I scenski sekako. Tako što je, tako vi se javam nešto podocna koja će se presobličam, koja će dodam pri sebe. Svega se odjavovam i vi blagodaram i na vas ušte jedna što za sve. Drugari se pribrav evo u sobata i ušte ne možem da dojam pri sebe. Bukvalno nastav potraješe 30 minuti, ispejev me što ispejev me. Dečko to što već su meni u duel ispadna za žal. Mnogo se raspravaše za to da li ja spremno go se dvižam do deka sum na scena, da li gi sledam kamerite, da li toa treba ili ne treba. Bukvalno polovina čas se raspravaše za to. Pretpostavljam deka ke go gledate ili već ste go gledali nastapot pa znajete zašto vi zborovam. Međutim, evo od prva raka da gi spodelam ti informacije so vas. Mnogo vreme go komentira nastapot, što je do nekada dobro, zato što ovo je jedno od najgledanite emisije da dobiješ toliko vreme. Ne je na odmet, koga je marketing uprašanje. Momentalno je nekaj sedum, ke počekam ušte malko da mi se podnapolni telefonot i ki izlazam, sakam da idam do McDonald's da jadam i sakam da se
kupam nekoja pirčka onaka da si nazdravam sam sa sebe zato što nemam sa kogo. Mimi i Sanja trgnale na kaj Belgrad zato što ti je snima dvo četvrto. Ne znam da li ke se vidime, ne znam koga ke stignat. Ako stignat nešto porano ke me bara da pijeme nekoja pirčka. I prespijam vo Belgrad i deneska zato što ne sam sposoban da vozam 400 km pak nazad. Osobeno ne vo noć, ke stanam se vale porano i lega polega ke se trgnem na kaj Kumanovo. I pa pošto završim sopenje, mislim da ka zaslužavam jedna Coca-Cola. Zemav i Mac Chicken nešto. Čekaj da vem kako izgleda samo. Okej. Okay. Double cheeseburger i pomfrit. Mislim da ova ke me najade i miren ke sam do utre. Da ne povtorujem dva pati, da ne se uručam. Neka mi je prijatno, sasluša me posle. Ta-da-da-dam! Pogodite koji dojde. Sanja. Da, sigurno bi fali. I Mimi. I na Mimi dečkoj. Ajde, živjeli. Zdravo, drugari. Lijeva smo u McDonald's. Što ga sramota? Ima se ga i jadati. I što je sve? Raskaži kako patuvate što pratite. To je vlogera na Instagram. Čekaj, ovo nemoj da ga stavaš. Dobro, nije super. Stigla sam na granicu pominom. Čovjek, ja sam se tu kad si pominala, znači. Čovjek, ja sam ne znam blog da dam. Negativni smo na test. Negativni smo na test, to je. Pozitivni po raspoloženje. Da. Pozitivni u duša. Zbori, da, zbori. Da, zbori, zbori. Da, da drduriš kako nego. Zbori, pa ja ne možemo nekako... Struja. To je. Drugari, čao. Zdravo, drugari. Sajke mi se pridruži i mojata srpska Mimi. Da vi izvestime kako nas ni proteče den od deneska. Proteče. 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 Pomina. Re. Pa teče den od beluge. Pa nema veze. Znači, ama ne proteče. Hello darkness, my old friend. Не плачам, Марио нарастаже со неговиот настап, мислам, емотивно делуваше на нас. Глобала денот не помина топ. Малце каснеа дотичните шоферот и неговата женска во патувањево. По пат не се случи ништо интересно, правихме две паузи. Да мислите, морам да ви соопштам. Они тргнале од Скопје и правиле пауза у Куманово. Значи немаше ништо интересно по пат, немаше застанување на полиција, комбинација. Пат си стаив кајш овој пат, се сместивме во хотел Балашевец. Добро е. Не се со мене убила панорама. Да, може и боље. Ништо тоа е. Лайк, шер, субскрајб. Да, да. Лайк, шер, фоллоу. И тука ќе настаиш. Марио Долно Цар Дарангел. Прш, чиес. Треп. Еве Мими снима ТикТок. ТикТокот го снимаме за на Ютуб. The next day. Добро утро, другари. Отворив очи пред буквално 5 минути и сватив дека вчера кога се прибрав не ви се јавив затоа што ви снимав кога бевме у Макдоналдс со Мими и Сања, се вратив и се комирав и еве се 8 сат са бајле, станав, кидам да доручкувам, да се спакувам и лека по лека ги се трнам на кај Куманово, сакам да поминам до Икеја затоа што мислам дека е на излез од Белград, па таман не ми е нешто каде што специјално треба да одам, оти немам време, сакам да се вратам пред да ми се стемни. Затоа што ноќ не ми се вози никако. Така што ете, да ви посакам добро утро. Ајде да се слушаме покас. Другари, само да ви јавам дека си тргнав. Ајде да не направам сообраќајка, ќе ви се јавам кога ќе стигнам во Икеја. Со оглед на тоа дека никад претходно не сум бил во Икеја овде во Србија, веројатно ќе изгубам пола сат да сконтам кој е каде и што мене може да ми треба. Но добро. Колку само ми се свиѓа ова, ама како ја ова да го однесам до Куманово пола, свеќе се распадне. 3 hours later. Другари, само да ви јавам дека стигнав на граница, ја поминав српската граница, еве сум на македонската и конечно за некој 15 до 20 минути треба сум дома, така што ќе ви се јавам од дома за да го одјавам влогот. Помина скоро цел месец од како се прибрав дома, но сега почнав да го монтирам влогот и сватив дека не сум го одјавил, така што ви се јавувам некаде од иднината за да ве подсетам да оставите лайк доколку ви се допадна влогот и да се претплатите на мојот YouTube канал доколку се уште не сте претплатени и да ви се заблагодарам што останавте до крајот. Искрено се надевам дека уживавте, а ние се гледаме многу наскоро со многу нови видеа. Чао!